Од целосните анализи што сме ги направиле, точно можевме да увидиме дека во судската пракса нема одбиено барање за определување на посебна истражна мерка. Меѓутоа, зошто е тоа така? Зошто е тоа така? Предпоставувам затоа што сите постапки кои што биле поведени резултирале со едно успешна и завршена истрага, со подигање на обвинение и до добивање на една судска разрешница во полза на правдата. Затоа што ќе ви кажам, суштината на правната држава не е само спроведување на законите, туку непристрас до спроведување на добри закони кои што ќе го запазат природното право, тоест ќе ги запазат човековите права и слободи. Во нашата пракси имаме само одбиено две барања за продолжување на посебна истражна мерка. Откако претходно веќе била одобрена. Така, откако претходно била одобрена. И во тие се одбиени, колку што успеав да проверам, од формално процесен аспект. Што значи, биле поднесени после рокот. Тука имаме измени во законот, затоа не сакам многу да навлегувам, значи тие се од поодамна одлуки донесени. Меѓутоа, во ова сега време, значи колку што успеав да извршам една анализа, кога го работевме прирачникот, немаме одбиено барање ниту за определување, ниту за продолжување на посебната истражна мерка. Законски е покриен овој сегмент? Што ако, да речеме, одбиете барање на јавниот обвинител? Токму тука е најверојатно и причината поради која судиите не се осмелуваат да одбијат барање за посебна истражна мерка. Ние во прирачникот се обидовме да дадеме некоја настока како би требало да се постапува, затоа што како најголем кривичен суд имаме и најголема пракса нели во тој дел. Во таа насока, кај од, ако доколку одбивате определување на посебна истражна мерка, дадовме дека би требало да се оди по принципот на став 1 од член 294 од ЗКП, сакам да го потенцирам членот за пошироката јавност, каде е предвидено дека наредба за спроведување на наредба за претрес може да се да се одбие, односно да судијата на претходна постапка доколку не се согласи со истата, да даде несогласност до советот од член 25 став 5 од ЗКП, во јавност е познат како кривичен совет. Значи, законот не може се да реши, да. Па заради тоа рековме да одиме по принципот на една аналогија. За разлика од тоа, кај барањето, кога се поднесува барање за продолжување на посебната истражна мерка, тука веќе законодавецот донел решение и дал, значи, законска рамка во која треба да се движиме и дозволено е право на жалба до Советот од член 25 став 5 од ЗКП, кој може потоа нели нормално да ни ја врати, да го врати барањето или пак да одлучи да донесе тој наредба за продолжување на посебната истражна мерка.